Господин Атанасов, Македонија се подготвува за референдумско изјаснување на кој граѓаните ќе се изјаснат дали се за влез во Европската унија и НАТО со прифаќање на договорот со соседна Грција. На самиот старт од ова интервју би ве запрашал зошто граѓаните да излезат на 30 септември. Еве вака, граѓаните се носители на суверенитетот на една држава и тие одлучуваат на избори и референдум. А референдумот е виска демократија и резултатот од референдумот треба сите ние да го почитуваме. Односно, волята на граѓаните, изразена на референдумот, е образувачка за сите, бидејќи гласот на народот е клуче за македонската иднина. Исто така, прашањето за НАТО и Европската унија, според мене, е прашање од најголемо значење за нашата држава. А влезот во НАТО и Европската унија индиректно зависи од договорот склучен во Преспа, што значи граѓаните ќе имаат можност за ова битно прашање да одлучуваат на референдумот на кој ќе има едно и единствено прашање. Дали сме за НАТО и Европската унија преку прифаќање на договорот со Грција. Со прифаќањето на македонско-грчкиот договор ќе бидат потребни уставни измени. Уставните измени ги носат претениците во Собранието на Република Македонија, а претениците се избраници на народот и тие треба да ја почитуваат волята на граѓаните изразена на референдумот. Сето тоа што го зборувам е согласно законот за референдум, кој вели Собранието може и треба да ги консултира граѓаните пред да донесе одлука за вакво битно прашање кое се однесува за еднината и квалитетот на живење на сите граѓани. Затоа, од врвен интерес е сите политички партии и сите граѓани и граѓански политички субјекти да застанат зад референдумот и референдумското прашање, а особено најголемата опозиционна партија ВМРО-ДПМНЕ, која со години назад се залага за влез во НАТО и Европската унија и за референдумско изјаснување на договорот за името со соседна Грција. Тие како најголема опозиционна партија немаат право да ја кочат интеграцијата на Македонија во НАТО и Европската унија со нивните барања за амнестија на криминалите од нивните редови. И треба да им биде јасно дека сега имаме историска шанса за напредок. Имаме директна можност да застанеме рамо до рамо со големите сили и тоа како македонци со македонскиот јазик и идентитет кои се загарантирани со конкретните членови од договорот во Преспа. Затоа македонците и сите други граѓани на Македонија треба да излезат на 30 септември, да гласаат за подршка на договорот со Грција, да гласаат за влез во НАТО и Европската унија, да гласаат за Европска Македонија. Опозицијата па и председателот на Република Македонија велат дека договорот е штетен и го критикуваат истиот, дека ќе го изгубиме идентитетот. Не, тоа е целосна невистина искажена од страна на господинот Ѓорги Иванов и опозицијата. Македонско-грчкиот договор е историска шанса за нас и нашата држава. Со договорот постигнат во Преспа, кој чистуваме патот кон НАТО и Европската унија. Значи стануваме член на НАТО и Европската унија, нации кои уживаат висок економски развој. Исто така со договорот носиме подобар живот и го чуваме богатото историско и културно наследство. Го гарантираме и правото да се определуваме како македонци. Со членот 7 од договорот се гарантира македонскиот идентитет, се гарантира нашата територија, нашиот јазик. Со овој член се усликува нашиот народ со својата историја, култура и сето културно наследство. Според членот 1 од договорот, официален јазик на нашата држава е македонски јазик, преведен на сите јазици. А што македонскиот јазик е преведен, идентитетот е зачуван. Државјанството е македонско сега, а ќе биде и во иднина. Односно, во личните документи ќе стои Државјанство, македонско цртичка, граѓанин на Северна Македонија. Државните стимули, грбот, знамето и химната не беа дел од преговорите. Тие во никој случај не се менуваат. Кодовите МК и МКД остануваат меѓународно прифатени. Исто со исполнување на овој договор ќе престане да важи референцата БРМ или ФЮРМ и нашата земја ќе биде заведена во Обединетите нации како Република Северна Македонија, преведена на сите јазици. Господин Атанасов, има ли придобивки со влезот на Македонија во Европската унија и НАТО? Тоа прашање е многу јасно. Со самото членство во НАТО ќе имаме поголема безбедност и стабилност, а со тоа се создава добра основа за економски раст и развој, што значи се намалуваат ризик факторите кои влијаат кај странските инвеститори. А повеќе инвестиции значат повеќе работни места и повисоки плати за сите граѓани. Гледајќи ги бројките и показателите на директни инвестиции во земјите кои претходно станаа членки на НАТО,
можем да забележим дека кај некои земји членки на пактот директните инвестиции се дуплирале или триплирале. А сето тоа е благодарение на позитивниот ефект врз економскиот развој што го има членките земји на НАТО. Со членството во НАТО и Европската унија влегуваме во пазар од 500 милиони потрошувачи или 7,5% од светската популација. Сето тоа ќе значи 25 пати поголем пазар и приближно 5 пати повисок стандард на живот споредбено со БДП по жител. Со самото членство во НАТО и Европската унија ќе се зголеми финанската помош од странство и од меѓународните финансиски инвестиции. Од овде ќе имаме повеќе пари за патишта, ќе имаме повеќе пари за канализации, за водоводи, за градинки, ќе имаме повеќе пари за субвенции на земјоделците, ќе имаме повеќе можности за слободна трговска размена и пласирање на нашите производи на европските пазари. Со добиване на членството ќе ја користиме бесплатната здравствена заштита од Европската унија, ќе ја користиме безплатното високо образование во Европската унија и најважно од се, ќе имаме ред и закон, што значи ќе имаме држава по европски правила со контролирано владење, а македонскиот јазик ќе биде официјален јазик во унија од 500 милиони жители, што значи добиваме европски вредности.